Во време на здравствена криза, повеќе од јасно ни е на сите дека здравствените установи и медицинските лица се столбот на заедницата. Тие се гаранција на нашето здравје и со тоа на нашиот живот. Денес ја посетив приватната болница Плодност, која е сериозен регионален здравствен капацитет и по стручност и по инвестиции во здравството. За жал, не секој ја препознава волјата на приватниот сектор за развој и овозможување на нови вработувања. СДСМ не само што не ја препозна инвестицијата на Плодност како исклучително важна за здравјето на луѓето во Битола, па и пошироко, сериозно се потрудија истата да ја блокираат. Мои битолчани, во нашата програма многу прецизно стои: Општина Битола ќе прерасне во здравствен центар во регионот и пошироко. Општина Битола има ингеренции и ветувам дека ова ќе го направиме, ќе дадеме ослободување од комунали на сите нови инвестиции во здравствени капацитети за периодот од 4 години, кои се во вредност од над 500.000 евра и кои ќе вработуваат над 50 лица со стручно медицинско образование. Гарантираме дека наместо општина која ќе ги кочи и која ќе ги прави невозможни инвестициите во приватното здравство, општина на која и треба години да издаде решение за градба, ќе раководам со брза и ефикасна локална самоуправа која секогаш ќе биде на страна на развојот и новите вработувања. Ќе работиме со лекарите, со моите колеги, со медицинските лица, со инвестициите за Битола заедно, бидејќи за Битола треба да се работи, а не од неа да се заработи.